Освоени 22 општини и над 55.000 гласови повеќе од владеачката партија на советничките листи во првиот круг од локалните избори е убедлива победа и јасна порака до власта дека постои сериозно антивладино расположение и незадоволство. Изјави председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски по средбата со коалициските партнери од коалицијата за обнова на Македонија. Повика на здружена опозиција за подобра и нова иднина. Затоа повикувам на здружена опозиција, заеднички до целта за подобра и нова иднина. Секоја наша разлика во опозицијата е помала од заедничката цел да ја собориме оваа власт за да Македонија оди напред со сите луѓе. Здружена опозиција на леви, центар и десни, со една мисија рушење на оваа влада. Бандитизмот и стегите кои ги носат сиромаштијата, несреќен живот и апатија. Подавам рака за обединување и здружена опозиција, а тоа и го бара народот на овие избори. Мицкоски очекува и во вториот круг во голема мера да се повтори она што, како што истакна, било видено и во првиот круг, како подкуп на гласови, полнење на кутии, притисоци и уцени. Она што го видовме во првиот круг од изборите, а тоа се подкуп на гласови, полнење на кутии, притисоци, уцени, го очекуваме во поголема мера во вториот круг. Но воедно ги повикувам граѓаните да излезат во што е можно поголема бројка во вториот круг на изборите, бидејќи само со мобилизација и зголемена излезеност може да се победи полицијата на Спасовски, обвинителството на Русковска и сите оние бандити кои што се закануваат низ Македонија и собираат на тој начин поддршка за СДСМ и коалицијата која што ја предводи СДСМ. Лидерот на ВМРО ДПМН најави поддршка за кандидатите за градоначалници од коалициските партии во Карпош и во Центар Жупа, како и поддршка за кандидатите на Алијанса Алтернатива. Најави голема победа и во вториот круг на локалните избори, пошто, како што рече, ќе се наметнела и потребата од нови предвремени парламентарни избори.